Општина Струмица заедно со Фондацијата Заев, едно општество за сите, денеска додели стипендии на учениците од основните и средните општински училишта. Целта на овој настан беше да се даде признание и поддршка на младите и талентирани лица кои се здобиле со некои од првите три места при учествување на натпревари од меѓународен, државен, регионален или општински карактер, од областа на природните, техничките и општествените науки, како и спортот и ликовната уметност. Благодарение на претходно потпишаниот меморандум со Фондација Заев, едно општество за сите, денеска ги доделивме 68-те стипендии на основци и на средношколци, што практично претставува една валоризација на нивниот труд, на нивното посветено учење, на нивните успеси, нормално меѓународни признанија кои што секој од нив ги добива, што го прават градот посебно горд. Знаеме дека предизвиците на модерното време се излевањето на паметните луѓе од државата и ние треба да направиме сѐ што е во наша моќ, благодарение на успешните соработки со граѓанските организации, за да го валоризираме трудот. Нормално дека финансискиот аспект овде е најмалку битен, но признанието, сертификатот кој што го добиваат момчињата и девојчињата е навистина нешто што ќе биде дополнителна мотивација да продолжат по патот по кој што одат и секако пораснат во едни успешни луѓе со кои што градот со нив ќе се гордее. Општината додели 20 стипендии на ученици во средните училишта во износ од 2500 денари и 25 стипендии на ученици во основните училишта во износ од 2000 денари во времетраење од 9 месеци за учебната 2023-2024 година. Со вашиот голем и безусловен допринос ќе ни дадете можност да се развиваме и понатаму и со нашите нови успеси во иднина, како идни врвни професионалци и одговорни граѓани на оваа општество, да дадеме придонес и на тој начин да ви возвратиме за окажаната доверба. Освен поддршката од Општина Струмица, на овие млади талентирани лица им беа врачени уште 23 стипендии од Фондацијата Заев, едно општество за сите. 10 за ученици од средно и 13 за ученици од основното образование. Среќни сме што имаме и споделуваме исти вредности и верување со Општина Струмица, па се надеваме на понатамошна соработка и влог за константно унапредување на учениците и младите. Би сакала уште еднаш да се заблагодарам на нашите партнери за влогот и помошта кон нашата фондација и сите активности кои таа ги спроведува. Со среќа и успех на сите наши стипендисти. Задоволни од денешниот настан, од Општина Струмица и Фондацијата Заев, едно општество за сите се надеваат дека ваквата меѓусебна соработка ќе продолжи и во иднина, сѐ со цел да им се пружи поддршка на младите лица кои се важен фактор за иднината на едно општество.